Живата, односно сировата храна е една од најздравите храни и се препорачува буквално за сите животни возрасти. Утринава сме во Цеда Диет клубот и разговараме со нутриционистката Бојка Динева Јовановска токму на тема сирова, односно жива храна. Тоа е всушност храна која што може да биде обработена најмногу до 40 степени. Прво, благодарам што видовте. Мило ми е што повторно сте тука. Пардон, да, живата храна е она храна која што не е обработена над 40 степени Целзиусови. Се што е над 40 степени Целзиусови е веќе термички обработена, нема живот во неја, нема ензими во неја. Денешната тема се да говоривме нели да биде за жива храна, за да покажеме на народот дека и со жива храна, да покажеме и докажеме дека со жива храна, сирова храна може да си има енергија, може да си има полно здравје, без разлика што нели живееме во загаден простор, во брзо темпо на живот, имаме стресови, имаме нервози, се тоа, но та сама жива храна нас ќе не смири, ќе ни даде една толку добра нирвана, ќе не опушти, а секако зависно од кој што люби да проба, да биде бар 2-3 дена на жива храна. Што е онако што се состои во живата храна, прво и основно, знам дека секогаш сум досадна веќе со тоа што го зборувам, сите ние нутриционисти овошјето на прво место, верувате дека е стварно дар од Бога кое што и на времето и Адам и Ева прво нешто кое што пробале нели и украле, да кажам, е јаболкото. Значи самите предци кажувале дека таа на времето се хранале со живата храна. Некоја рипче ако фатале, некоја живо јајце ако фатале од птица и тоа било тоа. Немало никакви преработки како што денешно време нели има премногу и премногу шарени амбалажи кои што не лажат и не лажат да ги јадеме. А нема ништо во нив, едноставно нема живот. Овошјето, зеленчукот на прво место ја ставам во живата храна. Сето е она што е преработено од овошје, од зеленчук, не е свежа и сирова храна. Едноставно тоа е веќе нешто што нас не ни е потребно, нешто што нас нема да ни помогне. Значи, дај да не го уништуваме овошјето, овошје да го кинеме од дрво, го јадеме. Зеленчукот кој што расте во земја исто така го земаме. Мешунките, житарките, значи има процес на ротење. Не мора да ги вариме, може да ги ротиме и да ги консумираме во комбинација со свежа салата, со свеж зеленчук. Значи јатките, семињата, сите видови на јатки, бадеми, лешници, ореви, индиски ореви, семките тиква, сончев лет, лен, сусам, сето тоа. Дали ќе си го направиме како блендирано да биде во салата, дали така ќе го јареме со лажич, дали ќе го ставиме во некој растителен напиток кој што може да се направи од самите јатки. Во комбинација секако со бесценетата вода, која што и нема цена. Значи, сета таа храна нас може да ни даде енергија, доколку знаеме како правилно да ја користиме, умерено да ја користиме, видите, затоа што и ако се претари со овошје и со зеленчук и со јатки, може да се направиме проблем. Имаше примери на моја членка која што имаше премногу моркови изедена, па дојде цела помаранџеста. Значи, некоја која што премногу јаболки изела, наместо кило и пол до ручако, она ги изела во рокот пола саат и тука има повраќање, расни проблеми, значи затоа мора да се внимава и со здравата исхрана. Меѓутоа, колку повеќе јадеме свежа храна, сирова храна, толку повеќе нашето тело добива на енергија, имунитетот се подобрува, сите здравствени проблеми кои што ги имаме со живата храна ден за ден, значи сепак видите не може преку ноќ. Значи треба константно месец, два, три, до три месеци нашата клетка се возобновува, е потребно толку време с таа клетка да се возобнови. И затоа во тие три месеци, бар два пати, три пати во неделата да бидеме на свежа сирова храна. Нема ништо страшно, само ќе добиеме бенефите, нема ништо да изгубиме. Тука и минерали, и витамини, протеини, јагле, хидрати, масти, се внесуваме преку јатките, преку свежата храна, преку ротењето. Значи, не дека е страшно ние да си свариме нешто, но меѓутоа, дај да пробаме да се свртиме кон живата храна, да ни даде живот. Жива храна, живот, само јот збор кажува. Верувате дека многу бенефити ќе видите со таа исхрана. Тешко е, треба карактер, треба желба, треба мотив, но не би препорачала нагло пренесување кон живата храна, затоа што е исто како некој прв па што пости, од премногу јадење животински протеини месо и сега најнаш доди на пост, тука се случува страшен детокс, затоа со се тоа треба да се внимава. Но да се свртиме кон живата храна, како нашите предци што биле, да видиме колку нас ќе ни биде поубаво. Има што да се јаде, во нашата Скопје и во нашата Македонија има што да се јаде, што да се консумира од жива храна, но сепак доколку ние имаме желба за тоа,
да пробаме. Еве, кај повозрасните луѓе и кај младите, кај тинеџерите, доста веќе со тие идеме, купуваме се и свашта, а ништо не правиме за себе. И потоа се случуваат сите болести, од нерегуларен циклус кај девојчиња, од диабети, од неплодност, која за жал е многу поприсутна, и многу други болести, болести кои за жал ги прави термички обработената храна, храна во која што нема ензими. Ние можеме да јадеме термички обработена храна, но треба да јадеме комбинација со свежа салата, за да добиеме ензими од свежата салата, за да сето тоа се преработи, да нема киселин, да нема паѓање на притисок, да нема задржување на внесување на трансмаснути, значи се си има свое. Дај да пробаме здраво да се храниме, 80% во текот на денот, 20% остава на вежбање, на пешачење, на дружба со позитивни луѓе, а сето тоа доаѓа од нашиот организам. Ние како се однесуваме со нашето тело, така тоа ќе се однесува со нас. Ќе ни штити од мал милион болести кои што ги има и ќе ни даде многу поубав и подолг живот. Не за џабо кажуваат на село дека живееле до 100 години. Ако пушал цигара, не е тоа страшно, се напил ракија. Што јадел? Свежа, сирова храна. Затоа луѓето на времето живееле до 80, 90, 100 години. Не дека секој човек има стрес, но дајде некако тој стрес да го намалиме со внесување на свежата и жива храна.